Nedeljković и стартот на голманот на гостите Душан Чубракович. Пенал за екипата на Работнички. Ке го изведе капитенот Остоја Степанович. 13-та минута од надпреварот. Степанович кој постигна гол против Ренова и против Победа, ќе се обиде да го постигне третиот гол сезонава во дресот на Работнички. Искусниот Остоја Степанович тргнува и погодува за водство 1:0. 13-та минута, Остоја Степанович. Ја користи својата прва изгледна шанса.